Јавното предпријатие Стипион го објави ценовникот и линискиот распоред за градскиот јавен превоз во Штип. 6 автобуси пристигнаа вчера, а со редовен превоз на патници ќе започнат од 1 септември. Линискиот линиски превоз ќе се одвива во три зони на територија на општина Штип. Првата зона е градската зона. 30 денари ќе чини билетот за оваа зона. Втората зона е во населбите Балканска и Македонка. 35 денари ќе биде цената на овој билет. Третата зона е Три Чешми, Чардаклија и Карорман. 40 денари ќе биде цената за оваа зона. Меѓуопштинскиот колку ќе биде? Меѓуопштинскиот превоз ќе биде со цени од 60 денари до селото Таринци, 70 денари до селото Карвинци и 90 денари до селото Радање. Чинскиот линиски превоз започнува со работа на 1 септември. Првите три денови ќе бидат значи бесплатни за граѓаните да имаат можност да го искусат возењето во возилата, во автобусите, и да ги научат на некој начин и линиите, и возните редови да ги прилагодат на своите потреби.